Бари е главен град на регионот и на околината Апулија во југоисточна Италија. Тој е девети град по големина и втор по значајност во јужна Италија, после Неапол. Градот е посебно познат како град на Свети Никола, затоа што во градската катедрала се чуваат моштите на овој светец. Токму поради овој факт, градот привлекува огромен интерес за посета кај сите верски поклонници од католичката и православната вероисповед, од сите делови на светот, кои со голема почит пристигнуваат на поклонение. Бари има некаде околу 400.000 жители. Богат е со многу трговски продавници, познати е по карактеристичните и прекрасни стари улички. Често, и затворените прозорци, можете да ги видите локалните домакинки, како ги прават надалеку познатите пасти и тестенини. Инаку, Апулија како област е најпозната по маслинките и прекрасното маслиново масло. Немојте да заминете од Бари без да понесете познатото апулиско маслиново масло.
Altro signore, delle sue prevedite ricordo quello più grosso, e tutto questo nome che io mi porto addosso. Не стыдите се. Нови права. Тако да опоминјат ће би било колко буде настоји да слика. Добро, добро. Sonia! Sonia!